Кошаркарот на Јута Џез, Тејлор Хендрикс, беше изнесен на носилки за време на гостувањето на неговиот тим кај Маверикс во Далас, откако во третата четвртина од натпреварот ја скрши фибулата на десната нога додека трчаше кон кошот. Има и дислокација на скочниот зглоб. Младиот кошаркар на Џез во моментот на повредата не бил во контакт со никого. Заменик на шерифот Мајкл Кастанеда неодамна доби награда за храброст за спасување на дете од автомобил заглавен на шините секунди пред да удри воз. Тој се враќал дома и не бил на должност, забележал автомобил заглавен на шините токму кога рампите почнале да се спуштаат. Возачот избезумено се обидел да го ослободи автомобилот, но не успеал. Излегол од возилото, едното дете го ставил на земја и се вратил да го земе другото, бидејќи возот опасно се приближувал. „Слушнав сирена на возот, а тоа беше аларм за мене. Сѐ се случи во дел од секундата, но знаев дека морам брзо да дејствувам“, рече Кастанеда, кој истрчал до автомобилот, го зел детето и го отстрани од шините. Оваа мајка му рекла на момчето да не се валка додека си игра надвор, на што тој одговорил: „Е кратко, ок.“ Меѓутоа, она што следеше беше сосема спротивно. Момчето скокнало во калта, ги извалкало чизмите, пелените, маицата и лицето, но најважно е дека одлично се забавувал. Hey, be careful so you don't slip and fall, okay? Okay. Did you slip and fall? Доналд Трамп одвои еден момент на својот митинг за да ги критикува Џо Бајден, Бионсе и Камала Харис. Поранешниот претседател и републикански претседателски кандидат Трамп беше на сцената во Траверс Сити, Мичиген во петокот кога зборуваше за своите противници во изборната трка. Тој дел од говорот на Трамп брзо стана вирален на TikTok, каде беше создадена ремикс верзија и многу корисници на TikTok танцуваат на неа.